Јепа! Иха! Рррр! Па, па, пау! Како сте ми во новава? Добро е? Главата? Ауч! Добри сме, се сеќаваме на сѐ од сношти. Не морат на све, вака, на одредени работи. Добро си поминавме? Добро, одиме понатаму, ова е првата епизода во новава 2019. Одма е препонајпрејако. Не ви е некако? А? Она? Ти теквит? Ха, јепа! Нами ти пет препонајпрејаки факти. Одиме. Факт број 5. До 1960 година мажи со долга коса не смееле да влезат во Дизниленд. Ова е многу битна информација што ви е потребна за да ви почне новава година како што треба. Значи, сватете, што сакате прајте во новава 2019 година, едно да ви е јасно, хипици во Дизниленд не пуштет. Живеј! Факт број 4. Планетата Венера е единствената планета која се движи обратно во орбитата од сите други останати планети во сончевиов ни систем. Тоа што ти кажви. Значи, не 2019 да дојдит. Што сакат нека дојдит. Вака универзумов ко чорап да се превртит и таја едната што е символ за жена, таа Венера, обратно ќе функционира од све. Од све. Ти велиш вака, не, не така, вака ќе е. Ама злато, не, не злато. Не тук ми злато сви. Јас ко што ќе кажам, така ќе бидит. Целиов универзум функционират надесно, таја налево. Е, тоа е. Еманципација, бате. Јепа! Факт број 3. Пепелта од некој што е кремиран, а не знајт, може да се претвори во дијамант. Уф. Ова е прејак факт за да се почне новата година. Браво, Николче! Браво! Јепа! Нами ти. Значи, од деда прстен може да ти направат и да те накитат. Одиме понатаму. Брзо, брзо, брзо. Факт број 2. Символот јин и јанг. Фонг, дан, гин, џо, хн, ди, ха, о, ха, ја, хн, е. Содри, харимас, пада! За жал, потекнува од Рим, а не од Кина. Ова не го знаевте, така? Сеа од кого знаете, како се осеќате? Пишете во коментари слободно. Јепа! И факт број 1. Да внимаваме. На Антарктикот, почитувани дами и господа, има само еден банкомат. Што демек, ако имаше појќе, повесело ќе беше. Ќе беше потопличка атмосферава. Имало еден банкомат на Антарктикот. Кузни ти тој дали не е замрзнат. Е, нами ти. Па-па!